Драги најмлади сограѓани, драги деца, почитувани сограѓани, чест ми е и задоволство што, еве, ми се дава можност да ве поздравам на овој шести по ред фестивал на цвеќето под мотото „Скопје цвета“. Имаме ретка можност да присуствуваме на експонатите, односно изложувањата на преку 30 фирми во градот, кои што се бават со хортикултура и цвеќе. Наша крајна цел е да можеме преку зеленилото да внесеме естетика и во изгледот на градот, меѓутоа и во изгледот на вашите домови. Новина ни е годинава што за прв пат можете, оној кој што сака, да добие совети за домашни меличиња и да вдоми едно од кучињата скитници кои што се во нашиот град, кои што се нормално истретирани и кои што се спремни за вдомување. Јас само сакам да ве поздравам, вам, дечиња, да ви посакам уште од сега да започнете да правите едни здрави навики за една поубава средина, за еден поубав град, бидејќи ние, скопјани, всушност и ништо повеќе или помалку не заслужуваме, а тоа е едно убаво и прекрасно Скопје. Од секој од нас зависи колку овој град ќе биде убав, од секој од нас зависи колку овој град ќе биде чист. Ете и официјално нека биде овој фестивал отворен, уживајте овие два дена во богатата програма што ви ја нудиме и уживајте во убавините на цвеќето, убавините на природата. Ви благодарам.